Da go napuštat svojto dalečno vreme i da zapovat po beskraji kade što nekogaš nikoj ne znajem za pepel da i da zapovat po beskraji kade što nekogaš nikoj. Почитувани гледачи, добро вечер. И во оваа нова 2024 година продолжуваме со средбите со писатели и со нашите разговори со нив. Наш вечерашен гостин, поточно гостинка, е Јадранка Клисарова. Клисарова е писател, но и педагошки работник, односно професор. Па јас најпрвим со почитуваната Јадранка Клисарова ќе се вратам малку назад во низиното родно место Стојаково. Стојаково е во близина на Гевгелија Јадранка, колку што знам. И таму има велат, медитеранска клима, так, некои јужни ветрови, а би рекол, има клима и затворештво, бидејќи од Гевгелијскиот, Струмичкиот, Валандовскиот крај има и повеќе уметници, односно творци. Одиш ли често во Стојаково? Се навраќаш ли во твоето родно место? Или како многумина, што се во големите градови, подзаборавивме на своите родни места? Секогаш доста долго години сум замината од моето родно место, од својата 15-та година, далечна 76-та. Така да долги години имав навика да се навраќам и додека учев и додека студира, додека децата ми беа. Најважно е во домот роден да се враќате додека се родителите живи. Да. Бидејќи сето тоа, откако ги нема родителите, се поредко одиме, се знае веќе, тагата си придонесува. Но повторно, кога зборувам за моето место, со љубов зборувам. Таму е моето детство. До колку години беше ти во Стојаково? Само до 15 години. До 15 години. Да. Та рана младост што се... Рана младост, она не убавата. И потоа големите градови, да, ги голтаат сите луѓе, од што доаѓаат од условно речено натрешноста, и сите ние веќе не сме селани, стануваме так, граѓани, и стануваме викенд туристи во своите, да, родни места. Так. Е, сега сакав да те прашам, по Стојаково, каде продолжи твојот животен пат? По Стојаково, желбата на моите родители беше јас да завршам средно медицинско училиште во Штип. Така, во Штип. Никогаш бев добра ученичка, никогаш немав желба да работам тоа. Моите родители беа горди на тоа, но мојата желба како... Белиот мантил. Така, белиот мантил, мајка ми сакаше да, тоа е како, да го заменам како после долго години, но за мене секоја желбата беше книгата и професијата наставник. Учител, ја што би рекла, бидејќи во душа. Некако даскал, бев... учител. Даскал. Так. Бев добар математичар, бев добар јазичар, значи ми одеа предметите, бев солиден ученик и затоа после медицинско училиште завршив педагошки факултет. Така, го завршив педагошкиот факултет во Скопје. Е, сега, јас сакам веднаш да ве прашам во врска со педагошкиот факултет. Се знае дека за да се запише човек на педагошкиот факултет, се едно на која наставна група, вие таму завршивте за одделенски наставник, да, треба пред се да ги сака децата, да ги сака младите, да ја сака книгата, читањето, пишувањето, бидејќи се подготвува за таа професија, да им пренесува знаење на идните нови млади генерации. Кој беше тој мотив? Пред малку почнавте вие да зборувате
Толку ли многу сакавте да бидете учителка? Затоа што обично девојчињата кога ќе ги прашате велат што сакате да бидете или викат лекарка или викат учителка? Сакав, навистина, уште од мала сакав да бидам наставник. Може би помислував да бидам наставник математика, но потоа се променија некои мои мислења, затоа што мене, моите наставници, кои беа од 5 до 8, ми оставија лабока трага. Додека наставничката, што беше од 1 до 4 во тоа време, ми остави една трага, каде што никогаш не ја заборавив. Односно, тоа беше една негативна трага, каде што таа знаеше да направи поделба на децата. Може би тоа повеќе кај мене вроди една голема инспирација, љубов кон да не бидам како нејзе. Туку јас сум спротивен еден наставник кој ги сака децата. Те предизвикала на одреден начин да го правиш, да го направиш спротивно. Она вистинското да го направам кое за детето, бидејќи децата во првиот наставник гледаат родител. Тоа е и татко и мајка за нив. Тие знаат на час колку дечиња се занесат во работата и ми викале: "Мамо", и јас речам: "Да, сине, да, душо", и така им се обраќав многу често на моите ученици. И сум среќна затоа што завршив 40 години мојот работен век со деца, и денеска кога ќе ме сретнат, тие велат дека треба да се вратам повторно. Да, им недостасувате. Едно прашање во врска со детството и младоста повторно. Кој беше тој што прв би ги раскажуваше приказните, бајките, кој што ве учеше да читате, да пишувате покрај наставниците? Секогаш има и во семејството. Некогаш е таткото, некогаш е мајката, или постар брат, сестра, дедо, баба. Ние сите се напојуваме на некој извор, а не знаеме кој ќе биде тој извор, всушност. Како мала, мојот татко, бидејќи беше сирак од 7 години, заедно е раснат со неговата сестра, малку постара, мојата тетка. Мојот татко беше една прекрасна личност, која животот го научил неговата баба, го чуваше, а прабаба мене и мене ме чуваше. Значи, мојот татко ме научи од игла да држам, од ножици, да, од шијање основни работи, до прераскажување, до зборување, до нас миреност. И друг идол во мојот живот беше мојот вујко. Тој е постар од мене само 7 години, за жал не е и тој меѓу нас, млад почина. Тој беше мојот идол, што треба да научам. Да, си се идентификувала со него. Така, затоа што тој беше одличен ученик. Живееше долго време кај нас, кај мајка ми, живееше кај нас, затоа што неговото село до основното учиште беше далеко или во гимназијата, потоа тој продолжи војно училиште. Так. Некако, нашата куќа на моите родители му беше и негов дом. Да, да. И јас од прво одделение, тој беше 7 години од мене поголем. Се што не ми беше јасно, секоја книга, јас прво мојот вујко сум го прашувала. Так, убаво рековте пред малку. Имаме официјални учители, но имаме и неофицијални учители. Так. Најчесто неофицијалните учители се од нашето семејство или од соседството или од самото место, мало, улица и слично. Но, дојдовте во Скопје на педагошкиот факултет. Тука, во тие години, сите, па и вие, сте се формирале како личност и сигурно врз вас одредено влијание, некогаш и пресудно, имале вашите професори. Па сакам малку да се навратите. Кои беа тие професори кои што ви предава и од кои што вие впивавте знаење, но и искуства, и во еден миг сигурно си велевте, па и ни еден ден е убаво вака да бидеме како нив, па дури и ние, не само што ќе работиме со учениците, туку и да бидеме како професорите, да пишуваме книги, учебници и слично. Ајде малку да се подсетите на студентските денови. Студентските денови во Скопје. За жал, јас како другите нормални студенти немав таков тек на моите настани. Јас најпрво се омажив, па потоа студира. Тука, но сепак желбата да се успее кај мене е голема. Јас
Првиот дел од моето школување, високото образование, го започна во Штип и таму професорката Олга Синадинова остави кај мене траен белек. Да, навистина, тоа беше, предаваше македонски јазик и таа не учеше како, иако бев вонреден студент, кај мене немаше паѓање на испит и мојот просек е над 8, бев борбена во животот, никогаш не знаев, не се откажував. Да, знаев дека можам и морав. Мојата керка 3 години беше тогаш, ке ме праша, уште колку имаш, мамо, да учиш? Ке речам, уште, мама, 2 недели, потоа една недела имаме пауза и повторно продолжувавме. Така да се трудев, знаев дека треба да успеам, без разлика на моето дете, затоа и може би бев пример на моите деца во животот. Па обично се вели дека повозрасните и студенти и вработени секогаш се посериозни, би рекол, повредни, потрудолюбиви. Да. И да. Кога ја спомнавте вашата малечка ќерка, мене во главата ми дојде една мисла дека вие всушност сте студирале заедно. Па, со малечката, така. Затоа што и она живеела, така, со вашиот студентски живот. Да. Кога имате испит, која оценка ја добивте и слично. Да. Но најбитното што е? Најбитното е дека вас ви се оствари животниот сон и вие по завршувањето на педагошкиот факултет продолжувате и целиот работен век го поминувате со учениците, главно во основното училиште Блаже Конески, навистина едно репрезентативно училиште во градот Скопје. Но, оно што е битно лично за вас, вие не случајно, мене ми дадовте цели 3 страници, и тоа со мал проред, отчукани со вашата биографија и библиографија. Имате толку многу изданија, толку многу награди и признанија, навистина, еден животен и творечки пат за респект. И ние полека ќе се навратиме на тие главни делови од таа ваша биографија, од тој ваш животопис. Но, моето прашање е сега за вашето училиште. Блаже Конески. Училиште што го носи името на еден врвен, така, човек, ерудит, креативец, автор, научник. И, може би, ви беше убаво на душата, која ќе ве праша каде работите, па ќе кажевте во основното училиште Блаже Конески. Навистина, едно училиште кое што се наоѓа помеѓу центарот на Скопје и на селбата Аеродром, училиште кое што го оправда името на Блаже Конески. Но, вие лично сте како мравка. Толку сте вредни, толку сте активни, што јас навистина ви честитам и се радувам што се уште има вакви агилни, активни професори, наставници, како што рековте пред многу учители. Во Блаже Конески, што, како денески наставник, што ви беше главната цел, главниот мотив? Главниот мотив, како учител, ќе речам, бидејќи тоа е правилниот збор за нас, без разлика што мојата диплома носи професор. Професор, да. Учител, да ги научиме децата прво да го сакаат училиштето. Так. Потоа да ги засакаат книгите. Книгите ќе ги засакаат ако наставникот е пред се одговорен. И ако го научиме детето на едни правилни, хумани вредности, а потоа, одат сите тие интелектуални достигнувања кои треба ние да ги постигнеме преку целите на дали е на македонски јазик, математика, бидејќи учителите се универзални, мора да знае македонски, мора да знае и ликовно и музичко и да запе и со децата да игра. Јас и последните часови и физичко со нив играв. Дали се тоа танци предвидени? Да. Дали е ракомет? Значи учителот мора да биде една комплетна личност. И пред се да биде емотивен, да може да ги разбере децата. Така.
да ги разбере. Иако понекогаш ние учителите знаеме да се налутиме и да ги подскараме децата, бидејќи децата ќе не злоупотребат, но тие знаат и знаат дека навистина јас сум ги сакала со душа и со срце. Секој пат ќе им речев дека тоа што ќе ве скарам или ќе ви кажам, тоа е за ваше добро. Еден ден, јас имам мои ученици што денеска се возрасни, познати личности се и кои ми се благодарни затоа што навистина сум ги насочила по еден вистински прав пат. Со моите ученици постигнувавме и многу награди, ги потикнував да творат, дали е ликовно, дали е музичко, дали е математика на учествување или македонски повеќе, ке рече некои колеги, затоа што вие пишувате. Не, затоа што јас ги насочував моите ученици правилно како треба да творат и да создаваат. Значи секогаш тоа имаше резултат. Јас морам да кажам и лично сум сведок и ова што пред малку кажавте, ќе го потврдам и ако треба и ќе го подпишам, бидејќи навистина многу работевте со учениците, постојано ги потикнувавте и ние, кога ќе имавме потреба од некое истражување, од некоја анкета или од некое читање, знаевме каде да се јавиме, ви се обраќавме вам и вие или ќе ги донесевте, ќе доевте заедно со учениците, или ќе ни испратевте нивни творби, но навистина им се посветувавте максимално и тоа е факт. И уште нешто, пред малку, пред да започнеме емисијата, една наша колешка од вработените во Вистинска телевизија ги виде овие ваши шарени изданија според кориците и рече, добар дел од овие изданија јас ги имам. Зошто ги има? Затоа што сигурно има дечиња, а овие ваши изданија главно се наменети за децата и учениците, значи за најмладите. Всушност, како одделенски наставник, најлогички, најприродно е да создавате прирачници, учебници, изданија наменети токму за таа возрастна популација. Па објавивте голем број изданија. Имате ли бројка? Секој автор има. Да, има. Купната бројка на сите ваши изданија што ги имате подпишано? Купно околу 30. 30, браво, одлично. Не ме прашав случајно. Затоа што се сеќавам кога ја објавивте првата ваша книга. Да, првата. И јас бев издавачот, издавачката куќа Феникс, на оваа книга Јато. Ние распишавме конкурс. Ова е второто издание? Да, ова е второ издание, меѓутоа ние распишавме конкурс. Так. И на тој конкурс, веднаш да кажам, беше анонимен. Да. Се јавија и познати писатели, меѓу кои беше и Велко Неделковски, но се јави и автори кои што нема објавена книга, меѓу кои бевте и вие, Јадранка, и токму со оваа книга, так, со овој краток роман Јато. Јас се сеќавам на тој период се уште, иако се поминати сигурно 20 години. Повеќе. Повеќе. И повеќе. Да. И еве сега се намножија после ова Јато, навистина се создаде едно Јато од други ваши изданија. Значи и од романи, и од збирки раскази, и од поетски книги, но и учебници, прирачници. Да. И навистина не случајно ве повикав и ве избрав да бидете гостин во оваа наша репрезентативна емисија по потрага по вистинскиот збор. Бидејќи сакаме да им дадеме признание на сите тие што биле вредни, кои што максимално се посветиле на пишувањето, кои што навистина создале еден опус, една оставиле една подлабока и побележита трага зад себе си. Е, сега, сакам да прашам. Тргнавте со Јато. Има ли сега некоја нова книга која што ја создавате во овој период и очекувате наскоро да се објави? И што е тоа? Еве, да. Ексклузивно на гледачите да, да еве, прво малку ќе се навратам за Јато. Да. Може би Јато беше мој прв почеток, мое прво, и ме прашуваат секојаш децата која книга најмногу ја сакам. Велам Јато, затоа што беше прва, а и добив признание за незе, затоа што комисијата не знаеше дека јас сум аматер личност пишувач, не бев ни подпишана. Да, да, под шифра бе. А последно што пишував,
Сега чекам Министерството за култура резултати. Да, резултати. Сите ги чекаме. Сите ги чекаме. Убаво е кога Министерството не потикнува еден дел од средствата да дава да се печат да може. Тоа е книга «Волшебство од детски емоции». Каде што, бидејќи мојот работен век со деца и се уште продолжува со моите внуци, ги обработував чувствата кај децата. Емоциите. Бидејќи децата знаат да имаат или преголема љубов, но имаат и преголема тага. Чувствуваат љубомора, децата се нервозни, тагуваат, стравови има кај децата. Да. Предходно, доста време правев анализа што е тоа што на децата им треба. Што им треба на децата? Некако дојдов до еден заклучок дека кај нас несретнав некоја книга каде што се обработуваат емоциите на децата преку раскази. За секоја од 7 емоции обработив, по 3 раскази, 21 расказ. За една добра книга, каде што навистина многу родители ќе може да се пронајдат, да им ги читаат на почетокот на своите деца, а откако децата ќе научат да читат, па и сами ќе читаат. Тоа е факт дека јас го следам издавачството, бидејќи и професионално сум влезен, да не речам нурнат во него. Кај нас навистина недостасуваат многу изданија и за градинките, и за воспитувачите, но и за децата. Исто така и за училиштата, како што рековте пред моку, каде што ќе се говори и за стравот, и за љубовта, и за пубертетот, па дури и за негативните работи, тие пороци, зависности, како што се дрогата, алкохолот, пушењето и слично. Но некако тешко се создаваат тие книги, зашто за нив треба човек да е стручен. Треба да е стручен. Треба да ја владе и психологијата, и социологијата, и другите сфери. Но како и да е, вие не се предавате. Јас доправо очекувам ваши нови творби и книги. И сега дојдов на една идеја, бидејќи овде се многу убаво наредени книгите, како една мини, мала изложба имаме. Јас вака ќе одам книга по книга, па малку јас да ви спрашувам, доста вие ги спрашувавте дечињата. Еве, за јато кажавме, ќе оставиме тука книгата, па вака ќе идеме сега по ред. Следната книга, која што е пред мене, е «Децата од моето училиште». Ајде нешто за оваа книга, да ни кажеш. Оваа книга е меѓу најчитаните книги од децата, затоа што тоа е лектирно издание во трето оделение. Така. И имам чести средби со ученици. Одам на посети кога ќе ме поканат колегите да, средби, на разговори средби. Со... И децата навистина ги очекуваат средбите, бидејќи веќе детските писатели некако кај нас се помалку повозрастни, понедостапни за децата. Додека јас се чувствувам како млад писател, иако веќе во пензија од оваа година, се чувствувам како млад писател, имам доволно време и љубов да ги посетам. Оваа книга е преведена на албански јазик и пред неколку месеци имаше промоција на влашки јазик. Да, тоа сега да кажам, истата книга, деца во училиште на влашки јазик. И сега, кога спомнавте пред малку, дека ги нема писателите, авторите во училиштата, јас отворено, јавно, пред сите гледачи ќе кажам, дека во еден период се донесе и забрана да се оди во училиштата и писателите да можат самите да настапуваат, затоа што некои наши предходни колеги тоа го злоупотребија. Да, така, направија еден невкусен пазар, едноставно, нивните книги масовно ги продаваа, па правеја некои поделби со добијаните средства, проценти и слично, и со право се воведе една контрола, но се претера. Таа мерка беше драконска, од крајност во крајност. Ако пред тоа секој можеше да оди, потоа никој не можеше да влезе. Но сега мислам дека се најде една формула добра, во договор со советот на родители, се информирате родителите, со директорот, секретарот, педагогот во училиштето, писателите повторно ги има и она што е најбитно. Тоа не е задолжително. Не мора детето да купи книга.
Треба и да се сретне и да разговара и да го види писателот во живо. Добро, тоа морав да го кажам, ова бидејќи ми лежеше некако на душата. Вашата след... Само да ве допомнам, моите средби со ученици, јас одам само со моите книги, никакви продавања и јас сум срекена. Доволно е децата да знаат, так? Да ги, се љубопитни, да постават прашања, како настанала книгата, што па да поразговара, важно. Па јас некогаш па како станавте писател? Така, бидејќи има деца, навистина паметни дечиња имаме. Абсолютно. Так. И нешто што е многу битно. Учат децата. Ма учиме и ние од нив. И ние, да. Не мора осватим и вие како наставник сте учеле, ама и ние секој дневно да. Учиме и од децата во нашето деца. Семејство. Следната ваша книга, што е во моите раце, е Музика на мојата душа. Така, тоа е збирка. Поезија. Поезија. Тоа е за возрастни. Така некако ми лежа, бидејќи има често пати конкурси на разни тематики. Испраќав, добивав доста награди поединечно за песни и на крај одлучив навистина да ги соберам во една збирка поезија и ја нареков Музика на мојата душа за убаво што... има прекрасна корица да, мора така, можам тоа е да моја кажам. Идеја. Одлично е. Одлично изгледа. Веднаш донезе случајно изгледа ништо не е случајно. Е уште една поетска книга, ма ова е за деца. Деца. Песни за секое дете. Песни за секое дете. Еве да не речат дека се само... напишале за возрасти, не се напишале за најмладите. Да, таму има интересни песни за децата и една е отпеана на поточиња веќе една песна на фестивалот, така. На детскиот фестивал. Да. Интересни се децата, сака да ги читаат. И јас сум среќна. Кога ќе рече дека ги имаат овие книги, дека ги прочитале, ги добиле за роден ден. Јас само да се подсетам и себе си, а и гледачите, дека многу убаво се сеќавам. Еден сум од тие основачите на поточиња, како писател. Идејата беше од писател Владо Димовски од Македонската радиотелевизија. Ми рече Христо, убаво е да направиме фестивал. Па ни се придружи Гоце Коларовски од Факултетот за музичка уметност, ФМУ. И... продолжи фестивалот и навистина еве и денеска течат да. Тие поточиња. Амајлија. Амајлија е роман за роман возрастни. За возрастни. Да, за возрастни. Интерес, роман, бар јас од читателите сега, ние писателите не смееме да кажеме дека е одличен, него она повратна информација што ја добиваме од читателите. Така. Еве уште едно јато, како што имавме јато, звездено да, јато. Звездено, тоа се раскази за ова деца. Ова се раскази. Раскази за деца. Не е роман, туку е раскази така, за деца. Така, раскази за деца. И овде кај доаѓаме до еден зборник, едно издание на детските за манифестација, од манифестацијата Детски литературен фестивал Ракатки, кој што сега вие го водите. Вие сте да, јас сум председател веќе петта година. Пред вас беше писателката Славка Арсова. Таа е создавач на ако фестивалот. Ако да ја спомнеме, Славка. Да ја спомнеме, заслужува. Таа е навистина еден прекрасен човек. И едно луксузно издание, училишен... Бонтон. Бонтон. Училишен бонтон. Училишен, училиштен. Училиштен. Да, вашиот така, е училиштен. Училиштен. Бонтон, како децата да се однесуваат за време во училиште? Не? Јас имам 11 изданија со една моја драга колешка, која е исто така вредна, Жаклина Ристовска. Да. Со нејзи имаме 11 изданија, едукативни и дидактички за деца направени. Има доста, јас донесов само, мислам дека две книги што имаме заедно изработено. Оние другите не ги ни носам, имаме доста. Убаво е кога има вакви изданија што ги учат децата на едно убаво однесување пред се. Да, да. А инаку, инаку велат... детето е како што е неговото семејство родителите. Огледало. Огледало на родителите. И вие може само да коригирате во училиштето, так. Но сепак... знаеме доста да влијаеме. Да влијаете. Да влијаеме, знаеме. Еве уште едно издание, новогодишен подарок. Тоа е една сликовница илустрирана, убава. Интерактивна. Да. Да. Звезда во ноќта, уште една сликовница со... ваш текст и илустрации. Така. Безбеден детски свет. Ова е книга за сообраќајот. Не, само за сообраќајот. И?
Па бидејќи велам дека децата треба да живеат во еден безбеден детски свет. Така. Четири тематики имам обработено таму. Првата е, значи, како да се заштитат децата во домот. Значи, а, се случуваат несреки. Се случуваат несреки, дали од шпоре, дали од чешма, има преку раскази интересни. Втората тематика е собраќајот, најчесто децата. Добро. Значи, да, мене тоа ме поведе. Затоа безбеден, велам дека децата треба да живеат во безбеден детски свет. Третата тематика е како да ги заштитиме децата од непознати луѓе. Да, да, апсолутно. Неколку раскази, малата возраст знаат и момчињата и девојчињата да бидат подведени од луѓе предатори. Мораме да внимаваме. Да, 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 да. Така да има неколку раскази кои. И последната тематика е четвртата, да, четвртата, безбеден свет за децата од интернет. Со телефоните, од интернет. Да, да, и така да, да четири теми ги собра во една книга, кои навистина децата кога ќе ги прочитаат, може да се пронајдат себе си. Вие... И да внимаваат, да не направат грешки. Затоа јас велам дека сакам децата да живеат во безбеден детски свет. Сте ги споиле четирите теми, иако секоја од тие теми може да биде и посебна книга. Може да биде и посебна, но јас ги споих така. Да. Е, ова е книгата, која што... Кога ми ја дадовте вашата биографија, јас посебно го подблеков овој наслов, бидејќи имав чувство дека е нешто во прашање оригинално кај нас. Да. Детски илустриран роман. Да. Така пишуваше биографијата. Така. Еве го сега тој детски илустриран роман. Традицијата низ перото на баба. Да. Значи, и роман, и илустриран. Нека да, светот има графички роман и илустриран. Да, илустриран затоа што сакам децата да имат сликовитост пред себе. Бидејќи, овој роман може да го читаат родителите на помала возраст на децата. Да. Да се запознаат со нашата традиција. Ги обработив нашите значајни православни празници. Почнав од Коледа Леде, па Бадник, Божик, Водици, Прочка, и Великден, и Лазарова Сабота. А, браво. Така да, личностите се истите во целиот роман провејуваат, тоа е заедно за три семејства. Бабата и дедото живеат во село. Значи, фактички празниците, така, обичаите. Празниците, обичаите, обично. Традицијата. И многу ја купуваат кога им се децата во странство, сака да им ја подарат, да, затоа што таа останува траен белек. За да не заборават, да не заборават од каде се, каде им е коренот, така, потеклото. Апсолутно. Да. Е, сега дојдеме до современите бајки за деца. И ова е интересно издание. Волшебниот извор. Так. Чувствував дека овие се современи бајки. Да. Каде што навистина се случуваат необични работи и не знам, често пати имам многу идеи, а премалку време. Да. И кога ја пишував пред две години, тоа се седум, мислам, дека се бајки внатре, малку современи. И на тој начин сакав децата да сознаат што е тоа бајка. Не е само за волшебната рибка, за некои други, него еве како и кај нас може на интересен начин да биде така бајката прикажана кај децата. Така. Значи, некогаш е бајката само фантазија, да, над реалност, некогаш е спој. Спој. Меѓу реалното и так, над реалното. А, понекогаш... многу ми намислат дека е бајката лага, дека е бајката измислица. Так. Дури, затоа што има тука и надреалност, има да, фикција, има. Политичарите. Политичарите, кога ќе држат говори, посебно во тој предизборен период, и тие обично завршуваат со една реченица. Верувајте ни на ова што ви окажуваме, зашто ние не ви кажуваме бајки. А, така. Грешат. Да, грешат. Бајките не се лаги. Не, тоа е. Секој дете треба да порасне субави бајки. Така, така. Да. Зошто? Затоа што се буди еден посебен свет. Да. Една фантазија. И... кога ќе каже родителот, или кога ќе каже актерот. Така. Преку девет планини. Да. Преку девет гори, преку девет реки, девет мориња, девет океани. Обично се земат тие броеви, седум, да, девет. И ти патуваш. Да. Како да се ги гледаш тие девет
се создаваат свои слики така. Апсолутно. И убаво им е на децата и кај бајките, затоа што на секоја бајка завршува со убав, позитивен крај. Победува, јас велам, доброто. Секогаш. Во бајките може се случуваат и негативни рал, но секогаш победува доброто. Насловот ми е избран од една од првата бајка, Волшебниот извор, каде што преголемата љубов на родителот и на братот, нивната сестра да да и се врати видот, бидејќи била родена слепа, тие патуваат долго. Какви препреки имаат преку нивниот пат, но нивната упорност и големата љубов, човекот што ја чува светата вода, бидејќи сето тоа го гледал, им дозволува девојката да прегледа. И кога се враќаат дома, тие немаат веќе препреки. Колку, како доброто на вистина и љубовта кон семејството, кон браќата, кон сестрите, тоа е многу важно и тоа јас сакам секогаш. Затоа може би првиот роман е јато, затоа што некој ме прашува дали е тоа за птици. Не е за птици, таму е семејството. Семејството, така. За мене секој пат семејството е на пиедестал треба да се стави. Ми дадовте еден поттик, да кажам и јас, неколку реченици за изворот. Тој е волшебен извор. Некогаш е во родното место. Да. Некогаш тој е волшебен извор, не мора да е во родното место. Може да е во библиотеката, меѓу книгите. И тоа. Некогаш тој волшебен извор, како што рековте, е во семејството. Да. Во семејството имате некој што знае убаво да зборува, некој што знае убаво да пее, некој што знае убаво да црта, некој што знае убаво нешто друго да прави. Так. И всушност, вие се напојувате некогаш директно, некогаш индиректно. И навистина, убаво е што токму тој наслов сте го издвоиле, сте го избрале, волшебниот извор, бидејќи додека има извори, да, дотогаш ние ќе имаме и течение, ќе имаме така и избор во животот. И доаѓаме до книгата, која што има наслов, мојата прва книга Буквар. Значи, ваму почнавме со првиот ваш роман што го објавивте, ама сега завршуваме со книгата «Мојата прва книга Буквар». Ништо без букварот, ништо без буквите. Да, да. Затоа што без букви нема ни зборови, да, нема ни читање, нема ни пишување, нема ни писмен, ни усмен говор. Се чувствуваше дека има недостаток на некоја дидактичка литература која ќе им помогне на децата на едноставен начин. Претргнувам во училиште да може да се запознаат со буквите. Да. И така со мојата колешка одлучивме да ја направиме оваа книга. Бидејќи имаме искуство, доволно знаење, сето тоа го преточивме во една книга, мојата прва книга, прва книга на детето да му биде, која ќе биде негова навистина, ќе ги научи буквите, ќе има текстови интересни и начинот на обработка. Јас често во оваа емисија велам, кога некој ќе каже, или јас кога ќе кажам, ова е прва книга. Првата книга е прва. И ниједна друга книга не може да биде прва книга. Да. Може биде втора, трета, да, ама прва не. Таа е како прва љубов. Да. Така и букварот најчесто, да, е првата книга со, да, која што ние во животот се среќаваме, учејќи ги буквите како да ги напишеме и како да ги прочитаме. Е, сега кога сме тука кај читањето и пишувањето, сакам да ве прашам, бидејќи долго време сте со децата, со учениците. Дали стана читањето проблем? Велат дека поради доминацијата на електронските медиуми, телевизијата, компјутерите, интернетот и сите други дигитални алатки, да речем, дека се помалку се чита. И што ќе правиме? Некои се жалат, ваши колеги велат, учениците, односно децата, не знаат да читаат, не знаат да ги состават зборовите. И станува сериозен проблем тоа. Да. Навистина, и последните години, кои ги поминав во работниот век, децата се потешко и ја губеа желбата за читање. Чудно нешто. Има приоритет телефонот, компјутерот, разговорот, игрите, славењето, она бомбастично на родендени. Сето тоа, велам како наставник, дека
Тоа не треба да се дава значење. Треба љубовта кон книгата, но тука ги обвинува место родителите повеќе. Да. Затоа што детето да му ја развиете љубовта, тоа треба да се развие уште додека е во стомакот на мајката. Ако мајката чита, уште тогаш да се развие, тоа има чувство. Ако мајката од мали нозе на детето уште 3-4 месеци му чита на интересен начин, макар 5 минути да му прочита нешто од книга, да знае дека детето книгата, ако родителите читаат, ако детето гледа, дека сите во семејството читаат, па и тој ќе има љубов. Денешните родители, се помладите, многу ретко читаат. Мислам дека повеќе ги интересира социјалната мрежа, кој што ќе каже, додека собственото дете. Мораме да се свртиме кон децата. Мораме. И програмите се малку пообемни, овдека и наставниците, а сега наставниците вложуваат, јас верувам, но мислам дека и тие треба малку повеќе да вложуваат. Треба индивидуално да се посветат, да не се брза програмата, не мора да се помине денеска се. Значи, подобро е денеска да видиме она што сме успеале. Детето да го направиме прво среќно, а детето кога е среќно, многу полесно ги прифаќа работите, да ги мотивираме децата. Ова што го загатнавме на крајот од ова наша денешна вечерашна емисија, читањето, мислам дека станува збор за еден многу сериозен проблем. Многу млади родители, кои што немаат време за ништо друго освен за себе си, за својата кариера, престижот, парите и слично, своите деца, тие најкревки, ранливи, малечки суштества, ги оставаат пред телевизорот или пред компјутерот, едноставно велат, еве, да, играј си. И што се случува? Детето гледа странска програма, странски цртани филмови и го научува англискиот јазик, а не македонскиот. И потоа мора да оди на логопед, так, затоа што има проблем. Има. Не го научило мајчиниот јазик, туку го научило сранскиот јазик. И не само тоа. Внимавајте. На родендените, веќе не се носат книги, многу малку се подаруваат книги. Да. Се друго се подарува. Може да се подарат и парфеми, може да се подарат разни украси и уште нешто. Јас гледав во Охрид. Поминуваат покрај штандовите со книги родители со деца. Тие се деца, ќе видат шарени вакви книги и се фаќаат за нив. Мајките, морам да кажам мајките, може би, татковците, ги удираа по рака и им вика, остави ја таа книга, немаме пари, да, треба да ти купам сладолет. Во ред, ја сваќам дека е лето, дека треба сладолет, но ако е сладолет од 50 денари или 100, и книгата е толку. Значи, книгите се денеска со многу пристапни цени и, еве, еден апел до родителите. Купувајте им што повеќе книги на вашите деца. Читајте им и вие и, едноставно, всадете им ја љубовта кон читањето, па и кон пишувањето. Бидејќи, нема посречно дете и посречен човек од оној кој што убаво знае да говори, да чита, па и да пишува. И како директор утре, и како бизнисмен, ќе треба да води состанок, ќе треба да напише научен труд или текст, или било што. Јадранка, време во лета и некако брзо помина. Брзо многу не помина. Човек мисли 45 минути долг период. Брзо поминува. На крајот од оваа емисија имаме еден обичај. Во оваа наша, така наречена, отворена книга, ќе ве замолам и вие да се подпишете тука горе, одберете едно од овие две бои, сина или црвена. Сината. Мојата боја. Добро. Значи, тука вашето име и презиме. Јас пишувам школски. Да, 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 така и треба. И добро е што пишувате школски, затоа што краснописот веќе како да исчезна. Многу малку може да се пофалат субав ракопис. Овде датумот, ставете го денешниот, 22.1.2024 година. И на ова друга страница ќе ве замолам да напишете една порака, една мисла, една сентенца, еден збор, што сакате по ваш избор.
децата, се... Се млади фиденки. А, така. Значи, млади стебленца. Ластари. Млади фиденки, кои? Треба еден ден. Еден ден, добро. Да дадат. Плод. Плод. Одлично. Негувајте. Да. Во пишаниот збор. И чекајте. Ги плодовите. Да. Од вашиот труд. Така. Јас често велам, ни една капка не паѓа, ни една капка пот не паѓа попусто на земјата. Да. Од неа нешто ќе изрти, ќе произлезе. Благодарам и за ова порака и сакам со рака да ви честитам за се ова досега што го имате, што го имате што ме поканивте, направена. Ми направивте чест, сепак и останатата наша популација да се запознае со моето творештво. Да, вие тоа го заслужувате, го заслуживте и да се гледаме само за убави вакви творечки креативни поводи. За да го напуштат своето далечно време и да заповат во безкрај каде што некогаш никој не знаел за пепелта и да заповат